во рамките на НАТО, знаете дека ние градиме стратешко партнерство со сите земји членки на НАТО, покрај одредени стратешки аспекти на договори кои што сме ги постигнале со Соединетите Американски држави, со Германија, со Велика Британија, со Франција и другите земји. Еден дел од работите се решаваат и со самите соседи. Нашата земја нема авиација и нема покривање на нашето небо. И тогаш, согласно НАТО протоколот и НАТО членството, тоа значи дека некој од соседните земји треба да го покрива нашето небо за да гарантира безбедноста, секако и сигурноста. И од тие соседи, секако, знаете дека имаме веќе унапредена соработка со Бугарија во делот на, тенковите, во делот на тренинзите и слично. Со Република Турција имаме заедничко едуцирање на нашите кадри од армијата. Еве со Република Грција веќе се договара по пат на меморандум помеѓу двете министерства да Република Грција навистина го покрива нашето небо, обезбедувајќи ја сигурноста и стабилноста. Јас верувам дека тоа никој нема да го откаже, заради тоа што тоа е добро за сите. Тоа е добро за целиот регион, тоа е нешто за кое што НАТО исто така води грижа и тоа е нешто за кое што треба на граѓаните да им биде апсолутно пријатно. Кога немате авиација, посегнувате према соседите. Албанија исто така нема авиација, е слаба и е слаба во авијацијата, а е членка на НАТО. Во Бугарија веќе имаме воспоставено соработка во делот на одбраната. Знаете, министрите за одбрана соопштија. Еве го следниот сосед, кој што ни е членка на НАТО, е Грција. И е многу логично и многу природно, знаеќи ја капацитетноста на авијацијата на Република Грција, да ова стане еден природен договор кој што нормално ќе биде само уште еден чекор на нашата соработка. Ние, нашата земја и граѓаните, правиме еден исчекор да довериме доверба на нашиот пријател Република Грција, која што секако е веќе докажен пријател и ќе биде уште поголем пријател за сите граѓани и за нашата земја.